На годишното собрание на заедниците на локална самоуправа што се одржа на 27 април оваа година во Скопје, се донесе заклучок дека 5 мај треба да биде ден на екологијата и сите локални самоуправи во своите општини треба да организираат екоакција за чистење на својот град и околината на своите градови. За таа цел, така и локалната самоуправа на општина Прилеп денес ја организира оваа еколошка акција заедно со вработените во локалната самоуправа, со вработени и механизацијата од јавните комунални претпријатија од нашиот град. Направивме една еколошка акција за чистење на градот Прилеп и на околината на Прилеп со дивите депонии посебно. Сакам да истакнам дека во денешнава акција учествува и компанијата Изофаст, што сакам да упатам една благодарност затоа што својата механизација ни пружа помош за изведување на оваа денешна акција. Во оваа смисла исто така сакам да истакнам дека компанијата Прилепска пиварница на јавното комунално претпријатие Комуналец денес донира една автомобил машина за чистење на улиците во градот, што сакам да упатам посебно благодарност и со тоа ја демонстрира чувството за општествена одговорност, како треба да изгледа компанија која што има општествена одговорност спрема своите граѓани, спрема својот град. Исто така, сакам да упатам апел до нашите граѓани и за она се што прават за екологијата во нашиот град, за нивната свест и совест за екологијата во градот, да продолжат и понатаму и никогаш да не се доаѓаат во ситуација да имаме растурање на смет, што помалку смет да се чисти во градот, затоа што еколошката свест на граѓаните секогаш од ден на ден станува се подобра и подобра и се надевам дека во иднина овие акции ќе ги правиме секако, ама ќе има се помалку смет за чистење. Сакам да му се заблагодарам на јавните комунални претпријатија и на компаниите кои што денес учествуваа во денешнава еколошка акција, затоа што тоа значи живот за сите граѓани, природата е како наш дом и секогаш треба да ја чистиме, да ја одржуваме, затоа што тоа во иднина ќе претставува живот за сите. Комуналец Прилеп, покрај тековното чистење на дивите депонии низ градот, денеска заедно со јавните комунални претпријатија и општинската самоуправа, во заедничка акција учествуваат, во заедничка акција на локалната самоуправа за чистење на Прилеп и неговата околина. Нашата механизација, сопствена механизација и механизацијата на сите јавни претпријатија и луѓето вработени во јавните претпријатија, јавните комунални претпријатија и општината, значи, земаат активно учество во оваа акција што ја организира локалната самоуправа. Чистиме на неколку локации низ градот. На пример, првата локација е хотел Салида, потек Прилепска пивара, каде што има огромна депонија на градежен шут. Тука екипите на Комуналец ја чистат таа депонија. Друга локација е обиколниот пат Прилеп Скопје, Салида Лукоил. Тука екипите на приватната фирма Изофас и Стопанско поле, водостопанство Прилеп Стопанско поле, екипите нивни ја чистат таа локација. И има уште една локација на магистралниот пат Прилеп Скопје, кај влезот за село Оревоец. Тука екипите на водовод и канализација ја чистат депонијата и прават одводен канал. Додека вработените во јавните комунални претпријатија и општинската самоуправа ја чистат повеќе депонии на оваа локација, значи потек Вештачко езеро, каде што за првомајските празници беше премногу загадена, со пет амбалажа, со најлонски кеси, со хартија, и сето тоа ќе биде исчистено и ќе биде депонирано во комуналните контејнери што ги остави Комуналецот Прилеп. Апелирам до сите граѓани, до сите фирми, заеднички сите да си ја зачуваме нашата животна средина и да си го зачуваме нашето здравје, бидејќи сметот да го одлагаме таму каде што треба, во контејнерите, во кантите и во депонијата во село Алинци, каде што е отворена за сите фирми да го депонираат својот смет без никаков надоместок. Значи, уште еднаш апел до сите наши граѓани да си ја чуваме животната средина и да си го чуваме нашето здравје. Хаос, значи, чистевме се и сешто. Значи, се разбира, ѓубре, мислам, хартии, се и сешто, пластика. Пораката, значи, во иднина да се внимава посебно на чистота во околина на градот. Значи, природата, се разбира, не треба да се уништува. Се организира една акција за исчистување од сметот на околните излетнички места во Прилеп. Она што го видовме претходно е стварно срамота, од која што треба сите да се срамиме, бидејќи нема што немаше во ѓубриштето кое го собираме денес, но се надевам дека ова ќе подигне екосвеста кај граѓаните и дека вакви акции понатаму нема да бидат потребни, бидејќи ако имаме доволно екосвест, ќе знаеме дека со ова само ја уништуваме нашата околина.